Gerbeshi, zastav na Božinovski, plasiraše Gerbeshi, Drita vodi so 1-0. Penal koji što go realiziraše Gerbeshi. И сега ќе треба Силекс да тргне по-офанзивно, да го оправда што на хартија важаше, дека има многу елементи како предност. Голема шанса, 2:0, прекрасна акција. Капитенот Лимани им носи 2:0 пласман, историски успех на фудбалерите на Дрита во второто квалификацијско коло за УЕФА Европа Лигата. Нема што, убава акција, прво фазлију кој се избори при контакт да ја спушти таа топка за Намани.